Денеска во Средното општинско училиште Љупчо Сантов се одржа завршен настан од проектот Европски димензии на стручното образование во економијата, проект од програмата на Еразмус плюс програмата. Во рамките на овој проект, шест ученици од економско, правна и трговска струка присуствуваа на 14-дневна пракса да се запознаат со работата на европските проекти. Тројца ученици праксата ја реализираа во невладината организација во Кушадаси, Турција, а тројца ученици во невладината организација во Пазарџик, Бугарија. Јас сум Гавро Гацов, ученик сум во Средното општинско училиште Љупчо Сантов. Заедно со уште седум ученици и еден ментор бевме дел од проектот во Трогир, Хрватска. Проектот траеше три недели, од кои секој работен ден бевме на пракса. За време на праксата се стекнавме со нови знаења и со нови искуства. За време на викендите имавме прошетки во околните места, градови. Јас сум Стефани Пешова, ученик сум Средното општинско училиште Љупчо Сантов. Ние минатата година во мај месец бевме на пракса во Трогир во Хрватска, каде што имавме можност да се запознаеме со многу нови искуства, имавме многу комуникациски вештини, имавме многу голема тимска работа, со која што истовремено одевме на пракса во општината во град Трогир, и исто така имавме можност да одиме на настава во Средно општинско училиште, каде што беа исто така од економска струка и ни беше од голема чест, бидејќи имавме можност да се запознаеме со многу нови искуства. Јас сум Игбал Саидов од Љупчо Сантов. Имав можност да учествувам на проект, финансиран од Ерасмус проектот. Бев 15 дена на пракса во Кушадаси, Турција, и таму имавме можност да запознаеме малку повеќе за работењето со европските документи и слично работењето во канцеларии. Ни беше многу интересно, се запознававме со различни култури, традиции. Во текот на праксата се запознаа со реализација на европски проекти, од самата идеја за проект, изнаоѓање начини на финансирање, истражување на фондови кои финансираат конкретни активности, склучување и партнерства, планирање на активности и реализација, извештај за реализираните активности, како и со сите документи кои произлегуваат од реализацијата на одреден проект. Учениците имаа можност да се стекнат со одредена вештина за работа во канцеларија, беа дел од интернационални конференции, се запознаа со начинот на планирање, организација и реализација на работилници. Ова претставува одлична можност стекнатите знаења да се променат во пракса. Проектите од програмата на Еразмус Плюс, покрај тоа што овозможуваат стекнување знаење и вештини, претставуваат и можност за запознавање на културата и традицијата на државата во која се престојува. За време на викендите и во слободното време, учениците имаа можност да посетат повеќе градови и културно-историски локалитети.